Иницијатива на ВМРО-ДПМНЕ денеска во Штип ги собра градоначалниците од регионот на заедничка координација пред сезоната на пожари. Намерата им е координирано да делуваат и да се одбранат за на регионот да не му се повтори ланската пламена катастрофа. Одлучивме да го формираме оваа координативно тело за заедничко делување, за поголема координација, за проследување на информации во делот на тоа во каква состојба се противпожарните единици, со каква опрема располагаат, со колку средства и ресурси можеме да се спротивставиме на потенцијална опасност од евентуални пожари. Ваква превентивна одбрамбена реакција досега немало, што значи дека лекцијата од лани е научена и дека пропусти ни случајно не смеат да се дозволат. Опомената од пожарите кои се случија лани за 2 август треба да биде сериозна опомена и обврска да се спремаме да бидеме подготвени, да не дозволиме да се случуваат вакви работи повторно. Во меѓувреме, општинските противпожарни единици се значително посилни. Во меѓувреме добивме дел од опрема од Ротари клубот Кочани Виница, исто така сме во преговори со доброволни противпожарни друштва од Словенија за донација на противпожарна опрема и за возило. Ова е во случај на најлошо сценарио, но најслаба точка и понатаму останува превенцијата. Што на овој план направија општините? Една од работите од овој пожар која научивме или која излезе како позитивна е формирањето на доброволното противпожарно друштво во Кочани, кој брои доста луѓе и кои се сериозна поддршка на професионалната територијална противпожарна единица. Во прилог на соодветното однесување, кога во прашање се пожарите, постојат и ригорозни закони, но виновници досега има многу малку, што веројатно е една од причините поради кои неодговорноста и самоволието продолжуваат и понатаму. Сепак, непогодите не познаваат партиска припадност. Од тие причини, прашањето е, зошто денеска во Штип не се појавија градоначалниците од Социјалдемократскиот сојуз? Еве, искрено да ви кажам, јас сега за оваа средба сега слушам. Не бев поканет, не бев ни известен, не мораше покана, меѓутоа да бев известен ќе присуствував на оваа средба. Искрено, значи, не сум и запознат дека има состанок, ниту сум бил поканет, така да не би коментирал за настан на кој не сум поканет и на кој не сум имал свое учество за да можам да го пренесам ставот на општина Берово. Оваа средба е пред се иницијатива на градоначалниците од ВМРО-ДПМНЕ, доколку има интерес од страна на градоначалниците од другите политички партии, секако дека ќе бидат вклучени. Ова е првична средба, првично координативно тело кое што ќе разговара за оваа актуелна состојба.